Ние на ноќа имаме и таа моќа, јаваме камилата да наша е пустината. 46-та е златна за нас година, се освести во главата, за нас е само нафтата. На Блискиот исток, сепак далечен, се будам осамен, во свила прекриен до креветот мек. Мермерна фонтана, од неа ладна вода и со овоше во соба со кадифено платно и украси од злато. Прозорецот насочен накај морето, блесна сина глетка, јас уживам под сенка. Сонцето пече низ пустината. Четворицата шеици на високи потпетици возиме по шините, иако малце бегаме, не фаќа трема. Нови ритам песочен со кој да се фура, овој филм бескраен. Сега палиме камилите и дрифтаме низ пустиниците, опремени со компасите, да не се изгубиме со толкаво богатство, црно злато стекнато, па нека живеат убаво од колено на колено. 1001 ноќа имаме и таа моќа, јаваме камилата да наша е пустината. 46-та е златна за нас година, се освести во главата, за нас е само нафтата. Сме купиле сѐ што нас ни требало, па што ако болело, ќе издржиме, јаки сме. Па качи се, ако сакаш со нас да се возиш и да се потиш, одлична четворка плови во овие мацни води. Слободно жалете се во Управа за јавни приходи, но јас завршувам со овие мои фанки стихови. Обична четворка, 2046-та. Во малата оаза сѐ е убаво. Го пијам кафето и се тркалам по килимот. Го имитирам Аладин, но некако не ми оди. Се качувам на Аирбасот кој е прекриен со злато. Личен персонален ми е екипажот. Нафтени платажи 46 се официјални. Повеќе нема што да зборам, во харемот ме чека. Одам да се поздравам, па и заминувам. 1001 ноќа имаме и таа моќа, јаваме камилата да наша е пустината. 46-та е златна за нас година, се освести во главата, за нас е само нафтата. 1001 ноќа имаме и таа моќа, јаваме камилата да наша е пустината. 46-та е златна за нас година, се освести во главата, за нас е само нафтата.